Во изминатиот мандат, морам да ви кажам, не јас, него сите ние во Македонија, целиот народ, имавме прилично тешки 5 години. Да не ја спомнувам пандемијата во која година, година и пол бевме затворени сите дома. Меѓутоа, и покрај такви тешки околности, меѓународен контекст кој не ни беше наклонет, сепак успеавме да направиме една работа која е, според мене, рамна на независноста на Македонија. Тоа е, станавме членка на НАТО алијансата и со тоа ставивме тапија дефинитивно за секој што можда мисли дека може да се игра играчки со нашиот територијален интегритет и суверенитет. 30 години ниту една политичка гарнитура тоа немаше храброст да го направи, од различни причини, можеби и од другата страна немаше соговорници, саглам, меѓутоа сега се погодија луѓе, и тоа се дел од оваа политичка структура од која јас сум дел, која успеа тоа да го направи, и знаете дека имавме тешки моменти со референдумот, со понатаму целата процедура, со промена на уставот, меѓутоа вредеше.